Откриваме зошто Иванов не ги добивал писмата пратени на неговата адреса. Ексклузивно, отворено е ново министерство во Македонија. Дилема, дали режимот се сруши со пенкало? Вчерашни истражува што се случува во раните утрински часови на еден паркинг во Скопје. И оваа недела, дознајте последни во 19:10 на Телма. Вчерашни новости, чекор за ците.